Во организација на Штипската библиотека во понеделник ќе се организира свечена академија во чест на патронот на Македонската православна црква, но и основоположник на македонската литература и култура, светиот Климент Охридски. Еден настан што сакаме да го најавиме е свечената академија што ќе се одржи в понеделник во 14 часот во црквата Свети Климент во населбата Сењак во Штип. Свечената академија се организира во соработка со општината Штип, во соработка со Брегалничката епархија и со благослов од неговото високопреосвештенство господин Иларион и во соработка со Универзитетот Гоце Делчев. Конкретно на оваа свечена академија ќе земат учество претставници, односно професори од музичкиот состав Портал, кои што се вработени на Музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Дополнително по овој повод библиотеката ќе излезе и со промоција на две дела од нивната издавачка дејност. Објавената монографска публикација „Словенската писменост во Македонија“, сработена и изготвена од професор доктор Виолета Мартиновска, објавена во оваа 2016 година, каде библиотеката се јавува како издавач. Исто така, библиотеката започна и со уредување на првото електронско меѓународно списание „Медиевал“, по истиов повод, во истава чест, кој што опфаќа трудови и теми од областите на културата, книжевноста и библиотекарството, и ова е прво електронско меѓународно списание во рамки на издавачка дејност на библиотека во Македонија. Академијата и промоцијата на монографијата и електронското списание се дел од програмата за одбележување на 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски.